Бојкотот на вработените во гимназијата Ванчо Прке во Виница ставен во мирување до 8 ноември. Тогаш треба да се распише оглас за именување нов директор. Вработените преку писмено соопштение до јавноста посочија дека се разочарани од односот на надлежните, но во предвид го имаат образованието на учениците и затоа го прекинуваат бојкотот. По неколкуте преговори и разговори со градоначалникот и просветниот инспекторат, ние како одговорни професори, имајќи го во предвид правото на образование и најдобар интерес на децата, решивме да отпочнеме со редовна настава и бојкотот да го ставиме во мирување до 8 ноември 2024 година, до кога, како што вети градоначалникот Миле Петков, треба да се распише оглас за директор и да се спроведе постапка за избор на директор. Кога гледаме дека нема одговорност ниту чувство на срам пред народот, решивме борбата за нашите права да ја продолжиме понатаму со други средства, кои се во интерес на учениците и сите засегнати страни, велат вработените. Додаваат дека неколку пати се обиделе да му објаснат на градоначалникот дека именуваната ВД директорка нема ниту интегритет, ниту демократски капацитет да ја раководи институцијата, а против нејзе е покрената и дисциплинска постапка за притисок и мобинг. Градоначалникот на Виница, Миле Петков, во претходната изјава посочи дека станува збор за времено решение и дека ќе се распише оглас на кој може да се пријават сите кои ги исполнуваат условите за да седнат во директорската фотеља во Виничката гимназија.